Десетиот месец во годината нека биде твој потсетник да својот живот не го земаш здраво за готово. Секој ден во овој месец свесно искажувај ја благодарноста за својот живот. Секојдневно со помош на своето свесно вдишување и издишување. Радувај се што го имаш најголемиот дар, а тоа е твојот живот, а тоа е што си тука и овде. Освести дека имаш огромна привилегија. И освести ја и искажувај ја бескрајната благодарност за таа привилегија. Со своето свесно вдишување потсети се дека животот нема реприза. Со своето свесно издишување потсети се дека животот е овде и сега. Со своето свесно вдишување потсети се да не одлагаш она што ти е битно. Со своето свесно издишување охрабри се да го направиш она што навистина го посакуваш. Со своето свесно вдишување само пушти ја несигурноста. Со своето свесно издишување само препушти му се на животот. Со своето свесно вдишување потсети се да не стоиш на едно место. Со своето свесно издишување не дозволувај животот само така да ти помине. Со своето свесно вдишување дај му се на животот. Со своето свесно издишување осигурај дека тебе те има во твојот живот целосно. Во овој месец секој ден со своето свесно дишење потсетувај се да живееш присутно. Околу енергетската символика на бројот 10. 10 е првиот двоцифрен број. Тоа значи дека тој претставува покана за нешто ново. На тебе е да го дефинираш што е тоа ново. 10.10 е ден во кој се појавуваат можности за отпочнување на тоа ново. Оваа енергија те поддржува за создавање и за остварување. На овој ден или можеш да се посветиш на дефинирањето што е за тебе тоа ново, или буквално да започнеш нешто ново. Прашања кои може да ти помогнат во дефинирањето на новото се следниве. Прво, што сега сакам да постигнам? Второ, што сакам да бидам? Трето, што сакам да имам? И четврто, која е мојата моментална најголема вистинска потреба? Прати ги сензациите, мислите и емоциите околу одговорите на овие прашања. Нека ти послужат како основа за поставување на твојата свесна намера за дефинирање, за посочување, за остварување и за отварање кон новото.